Августовската инфлација во Македонија беше најниска на Балканот, изјави премиерот Христијан Мицкоски, најавувајќи продолжение на разговорите со Бугарија и модернизација на коридорот 10. Стапката на инфлација е во месец август 2,2%. Сега имаме ниски цени, инфлација која што е најдобра во регионот и една на најдобрите во Европа. Ние сме подготвени кога сакаат и врз основа на која платформа и врз основа на на кој план да седнеме да разговараме и да најдеме решение. План е модернизација на коридорот 10 север-југ или пак да направиме експресна пруга која што брза пруга така наречена која што би се исправила кај Свети Николе и би се спуштила доле на Гевгелија со крак кон Скопје и Велес, каде што би можел возот да се обраќа со брзина од 220 до 250 км на час.